човек на детската амбасада Меѓаши. Змијанац вели дека родителите имаат главна улога во спречувањето на насилството, а институциите мора да делуваат превентивно. Кралев пак соопшти кои конкретни мерки ги превзема Министерството за образование. Значи, ние преку нашите стручни служби, преку стручните служби во училиштата, веќе ги спроведуваме протоколите за спречување со насилството. Стручните служби се зајакнати, меѓутоа исто така, значи, се веќе во тек и самите советодавни комисии во рамки на училиштата кои работат и со родителите како една клучна алка за справување со насилството кој се случува на улиците во државата. Тоа сакам да ве прашам, дали во школите педагозите ќе си ја превземат улогата која што нели заради која што се вработени таму да седнат со родителите и со децата и да се разговарат за ова да не се случува? Токму така, значи педагозите, психолозите и социјалните работници кои се дел од тие стручни служби и се основна алка на комуникација помеѓу учениците и родителите ја преземаат таа улога и за таа цел веќе преку самите тие протоколи, преку самата континуирана комуникација со наставниците, родителите, децата, значи имаат улогата да делуваат и превентивно во случај на насилство. Иако мораме да признаеме дека голем дел од случувањата кои се случуваат сега изминативе неколку дена се надвор од училиштата, улогата на овие стручни служби во превентивна насока е уште поголема. Господин Змијанац, некако како премногу да ја вклучивме политиката во сето ова, како да заборавивме на вистинските вредности, веројатно во нормални услови не би требало да ги гледаме малолетниците во затвори и пред истражни судии. Се согласувате ли со тоа? Да, со тоа што морам да кажам дека е премногу чувствителна и тензична ситуацијата, и апелирам до родителите да поведат поголема сметка за безбедноста на своите деца пред се, но никако не може да заборавиме дека како општество посебно државните институции не треба да се ставаат во ситуација да констатираат само бројки и состојби, туку мораме превентивно да се ангажираме сите. Како да им покажеме на младите дека не треба да го прават ова, дека не треба на училиште да носат ножеви, боксирачи, оружје, како што потврдува и полицијата? Не успеавме да изградиме толерантно општество, значи културата на мирот, да го разоружаме умот. Еден момент. Втор момент, не најдовме заеднички вредности што ќе ги сплотат младите. Младите и да сакаат малку нешто да се